По повод одбележувањето на 24 мај, Денот на македонските просветители, светите браќа Кирил и Методиј, утре со почеток од 18 часот во Културно-информативниот центар по втор пат ќе се одржи фестивалот на поезија за деца „Стихувалки“. На завршниот дел од литературната манифестација ќе се соопштат трите најдобри творби за деца од тројца автори, на кои ќе им се врачат наградите. Проектот „Стихувалки“ за прв пат се реализираше минатата година и доживеа голем успех. Оваа година на конкурсот, кој беше објавен на 1 март и траеше до 21 март, се пријавија околу 150 апликанти, од кои жири комисијата избра 79 поетски творби од 79 автори кои беа објавени во книга, публикација, збирка „Стихувалки 2019“. Од нив тричлена жири комисија направи избор на три поетски творби кои ќе добијат награди. Како што соопштија организаторите, фестивалот оваа година сам по себе стана меѓународен. На конкурсот се пријавија автори од Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, Хрватска, кои испратија нивни творби на нивниот мајчин јазик со превод на македонски. На завршната манифестација на сите 79 застапени автори во збирката со поетски творби за деца ќе им биде врачено признание за нивното учество на конкурсот и за афирмација на поезијата за деца, како и примерок од книгата. На фестивалот со музички точки ќе настапат учениците од Пијано Форте и доктор Тереза Крцовска, како и други гости.